Македонија успешно ги спроведува препораките на Греко комитетот при Советот на Европа. Се работат уставните измени кои се однесуваат на составот на судскиот совет, дисциплинската постапка и судската контрола на судиите и обвинителите. Воведувањето на реформите е од клучно значење за намалување на корупцијата во судството. Не е чудно, значи Греко и на други држави препорача одредени реформи кои што мора да повлечат уставни измени, а ние тоа го правиме бидејќи препораките на Греко мора да ги исполниме до 30 јуни 2015 година. Да е Македонија до сада показала врло високу разину испуњених препорука. И јас се надам да ќе тако биде и убудуче. И то не због тога што су те препоруке нешто посебно добре. Оне наравно јесу добре. Али е важно да препоруке буду испуњене, да граѓанима буде боље, а не само да држави буде боље. За две години ќе биде воведен регистарот на функционери во земјава, со што се очекува значително намалување на корупцијата. Ќе настојуваме човечкиот фактор при тие евиденции да биде што е можно повеќе минимизиран и да имаме значи таков софтвер кој што самиот ќе ни исфрла дали некое лице е назначено за носител на јавна функција или има промена во името на состојба, а тоа го нема значи пријавено. Зајакнување на борбата против корупцијата во судството е темата на која што деновиве во Охрид дебатираат судии и јавни обвинители под водство на Греко комитетот.